Со задоволство ја споделуваме со вас информацијата дека Струмица повторно ќе биде домаќин на интернационалниот гастрономски натпревар Гастромак Македонија, која по трет пат ќе се одржи во нашата земја, а по втор пат во нашиот град. Тоа само покажува дека минатата година како домаќини сме ја оправдале довербата, па како резултат на тоа Струмица и струмичаните повторно ќе имаат извонредна можност да се дружат со врвните мајстори на кулинарството од земјата и светот. Има едно непишано правило кое вели: тимот кој што победува не се менува. Па така, организатори на овој натпревар и овој пат ќе се луѓето од Гастромак Македонија, на чело со госпоѓата Адријана Алачки. Местото на одржување на натпреварот повторно е ресторанот на хотелот Вила Парк, а општина Струмица повторно ќе ја има улогата на домаќин и поддржувач на оваа реномирано меѓународно натпреварување. За општина Струмица и за мене како нејзин градоначалник, ова претставува чест и задоволство, бидејќи третиот интернационален гастрономски натпревар Гастромак Македонија 2018 ќе биде уште една алка во синџирот од меѓународни манифестации со кои Струмица се гордее и е препознатлива и надвор од границите на нашата земја. Да се биде на гастрономската мапа на светот не е мала работа, па затоа сум убеден дека од 8 до 12 октомври сите патишта ќе водат кон Струмица. Верувам дека овогодишното издание на овој интернационален гастрономски натпревар ќе биде најдобро до сега. Ви благодарам.